Во недела 30. јуни во Кочани и Виница ќе се врши авионско прскање против комарци. Комарците се размножуваат во близина на влажна средина и драстично може да го зголемат својот број. Затоа единствено решение е прскањето како виталатка за да се заштити населението од пренесување болести. Согласно Законот за заштита на населението од заразни болести за спроведување превентивна систематска дезинсекција на територија на Општина Кочани како обшта противепидемска мерка, в недела на 30. јуни 2024 година, од 5 часот до 8 часот наутро, стручни екипи ќе спроведат првата фаза од авиотретирањето против кумарци. Прскањето против кумарци ќе се врши со еколошко средство за уништување кумарци, стои во сообштението од Општината. Оттаму вела дека прскањето ќе се спроведе согласно со Законот за заштита на населението од заразни болести, како обшта противепидемска мерка. Општината исто така ги известува пчеларите да бидат препазливи и да ги преземат заштитните мерки врз своите пчели. Инаку, доколку постојат неповолни временски услови како ветер и дожд, прскањето ќе се изврши следниот поволен ден.